До Иран освен во лето примамлива дестинација и во другите годишни времиња. Лекарите советуваат да се прават превентивни прегледи за навремено откривање на било какви заболувања. Во Гевгелија одржана дводневна едукативна обука на тема намалување на отпадната пластика во домакинствата и нивно реализирање. Почитувани гледачи, добре дојдовте во Дневникот на телеканал А1. Македонија ќе стане бинационална држава со два официјални јазици. Останатите етнички заедници кои се дел од богатството на сегашна мултиетничка Македонија ќе бидат фрлени во втор план. Постепено ќе започне процесот на кантонизација или федерализација кој ќе ја разбие унитарноста на земјата. Албанските партии не одстапуваат од условот македонските банкноти да станат двојазични, како и униформите на безбедносните сили. Ќе започне дебата за химната, грбот и знамето која порано или подоцна ќе резултира со нивна промена, вели поранешниот премиер и лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Гроевски за Српски Блиц. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Гроевски во интервју за Српски Блиц говори за политичката криза во Македонија, односот со опозицијата, албанските партии, како и опасноста од тиранската платформа. Според него, доколку дојде влада која би ја воделе Заев и албанската коалиција, Македонија ќе стане бинационална држава со два официјални јазици. Останатите етнички заедници кои се дел од богатството на сегашна мултиетничка Македонија ќе бидат фрлени во втор план. Постепено ќе започне процесот на кантонизација или федерализација кој ќе ја разбие унитарноста на земјата. Албанските партии не одстапуваат од условот македонските банкноти да станат двојазични, како и униформите на безбедносните сили. Ќе започне дебата за химната, грбот и знамето, која порано или подоцна ќе резултира со нивна промена. За сега тоа го нарекуваат дебата, бидејќи немаат двотретинско мнозинство за да ги променат. Да го имаат, тие одамна би биле сменети, истакнува Груевски. На прашањето дали ВМРО-ДПМНЕ има симпатии кон Русија, со оглед на тоа дека од Кремљ стигнаа пораки за подршка на иницијативата за нови избори и дали Трамп ќе го попушти притисокот на САД, Груевски вели дека затоа е најдобро да се прашаат токму тие, бидејќи сите прават проценки околу своите позиции и интереси, но она што за ВМРО-ДПМНЕ е важно се интересите на Република Македонија и нејзините граѓани. Јас не сум човек кој веруван и игра на картата на странска помош или мешање на странски сили во внатрешни работи на Република Македонија. Верувам дека народот е доволно зрел за сам да одлучи дали му е потребна тиранска платформа или не, дали му е потребно редефинирање на државата или не, дали е приоритет носење на нов закон за јазиците или економијата, дали важи правилото победник со победник или не, дали функцијата председател на собрание е предмет на пазарење меѓу партиите и коалициите. Ние сите овие прашања ги дадовме како предлог теми на разговор во план за кој веруваме дека може да биде излез од актуелната политичка криза. Со новата администрација во Вашингтон имаме блиски односи. Тоа е се што можам да кажам, завршува Груевски. Местото на криминалците и насилниците е во затвор, а не во политиката, истакна на денешната пресконференција Драган Петковски од ВМРО-ДПМНЕ. СДС се уценети. Ако не ја реализираат тиранската платформа, ќе заглават по затвори. Народот не им го дозволува тоа. Во тие причини, од ден на ден, стануваат се понервозни. Лицемерие и безобразлук. Пратеникот на СДС, Максим Димитриевски, нападна момче, само затоа што пеело македонска народна песна. Наместо да се извини пред целата јавност и покрај кривична да поднесе и морална одговорност, како сериозен политичар, како маш, тој дрско и безобразно се обидува преку соровисовите медиуми да ја манипулира јавноста, тврдејќи дека момчето само се повредило и си го скршило забите, а шестмина полицајци кои го нападнале со пиштоли не успеале ниту да го изгребат. Народот не е наивен за да поверува на овие лаги. Насилството остана единствен аргумент на СДС. Го користи во одбрана на намерата да се спроведе тиранската платформа.
Наредните три дена ќе се многу важни за сите оние кои ја сакаат заедничка Македонија, а не се за оние кои сакаат да ја поделат. Ве покануваме да бидете со нас на улиците. Неколку пати извојуваме помали многу значајни победи. Убедени сме дека ќе победиме и во конечната битка, бидејќи доброто секогаш победува, истакна на денешната пресконференција Богдан Илиевски од Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Над 1.100.000 македонци беа измамени и шверцерски им се подметна документ изработен во соседна држава кој има за цел да ја одреди иднината, судбината на нашата држава. Тоа никој разумен граѓанин на оваа земја не може да го прифати и не смее да го дозволи. А ово особено се однесува до политичките лидери кои се обидуваат да подметнат еден ваков документ, да апелираме до нив најмногу дека сега е момент да покажат разум и да покажат лидерство. Иако проба минатата недела да направат еден блицкриг во собранието и да изберат председател на собранието, кој што не се откажал, него осудил овој документ, не ја отфрлил неговата содржина, не успеа бидејќи граѓаните излегоа на улици. Во нефункционална држава сепак постои функционален народ, народ кој знае за што се бори. Така што ви повикувам овие дена да бидете со нас, за да бидете со вас. Апелирам секој да земе учество во протестите, да бидеме што побројни и погласни. Продолжуваме со дневникот. Сосема нормална е навиката во западноевропските земји луѓето да одат на редовни закажани контроли кај лекар. Без разлика на возраста и без да почувствуваат некакви симптоми, се прават превентивни прегледи за навремено откривање на било какви заболувања. И лекарите од југоистокот со исти препораки до граѓаните. Преку превентивни прегледи и редовни контроли до подобро здравје, секој поединец може да делува врз ризик факторите кои можат да придонесат до појава на срцеви и друг вид заболувања. Со намалување и исправување со стресот, откажувањето на цигарите, редовната физичка активност, контролата на нивото на маснота и шекер во крвта, како и високиот крвен притисок, секој може превентивно да делува врз појавата на заболувањата, но исто така, многу е важна и консултацијата со матичниот лекар. Здравствените работници укажуваат на тоа дека барем еднаш годишно треба да се посети гинеколог, да се направат анализи на крвта, но и да се направи редовна контрола на нивото на хормоните на тироидната жлезда. Нарушувањата токму на овие делови се најчести заболувања во моментов и последица на стресот од забрзаното темпо на живот. Превентивни прегледи за рано откривање и дијагноза на диабет, на кардиоваскуларни заболувања и на бубрежни заболувања се прави со вообичаена рутинска контрола на крвната слика и со неколку параметри кои што ние во амбуланта ги пресметуваме, висина, тежина, крвен притисок мериме, обем на половината, преку кој што пресметуваме колка би бил процентот на салот кој пациентот на масното ткиво. И со сите тие параметри добиваме веројатен ризик за заболување кај пациентот од некоја болест, ги рангираме во делови со низок, со умерен, со висок ризик, сите тие си имаат посебен третман. Може да се случи кај пациент кој што не се пожалува на никакво заболување, да најдеме висок ризик од кардиоваскуларно заболување, таквиот пациент би го препратили на понатамошни исследувања. Сосема нормална е навиката во западноевропските земји луѓето да одат на редовни закажани контроли кај лекар. Без разлика на возраста и без да почувствуваат никакви симптоми, се прават превентивни прегледи за навремено откривање на било какви заболувања. И лекарите од југоистокот со исти препораки до граѓаните. Тоа имаме една група на пациенти кои што сакаат да ги прават и ги прават, значи тоа е барем еднаш во година треба да се направи. А имаме пациенти кои што упорно ги покануваме, ги викаме да ни дојдат на преглед и не доаѓаат. И тоа е нивно право. Меѓутоа
Јас мислам дека барем еднаш во годината треба секој од нас да направи една крвна слика, една консултација со својот матичен лекар, да направи, да премери еден крвен притисок, една ЕКГ, нема да биде наодна. Тоа што ние треба да се грижиме за нашето физичко здравје, значи повеќе се грижиме дефинитивно за нашето физичко здравје, исто така треба да го негуваме и нашето ментално здравје. Тука би кажала едни совети кои што се така, може би од медицинска, може би од чисто човечка природа, значи потребно е да се дружиме, да комуницираме со нашите блиски, да покажуваме емпатија, да слушаме, да помагаме, да ја споделуваме тагата, да ја споделуваме и радоста. Мислам дека така ќе останеме поздрави ментално и дека така ќе имаме се помалку потреба од интервенции со лекови и со профили на специјалисти од други гранки. Во поглед на кривање на свеста кај граѓаните, од минатата година Фондот за здравствено осигурување ги подсетува своите таргетирани осигуреници на превентивни прегледи. Главно се работи за пациентите кај кои има незаразни заболувања, како што се кардиоваскуларните, бубрежните заболувања и диабетес мелитус. Информациите покажуваат дека одзивот на граѓаните охрабрувачки, бидејќи сите искажале задоволство што некој ги контактира со цел да ги информира и подсети колку е важна грижата за собственото здравје. На 4. септември 2016 година мајка Тереза беше канонизирана за светица, архивирано во публикација која содржи обраќања, фотографии, интервјуа, медиумски огласи. И синоќа во просториите на Домот на културата во Струмица се одржа промоција на книгата Денови на света мајка Тереза. Мајка Тереза била многу упорна жена со себе, спрема себе и спрема другите, односно и со другите. Верувам дека тоа го подкрепи и нашиот владика да не се разочара при почетните ниски удари кои беа подготвувани како сопки од различни страни за да се спречи искажувањето на величините на мајка Тереза во нејзината татковина и во родното Скопје. Не би сакал да навлегувам во книгата, затоа што нашите промотори беа и повеќе од коректни со многу бирани зборови ја представија самата книга. Повод за самата прослава беше токму канонизацијата на мајка Тереза. Пред една година, во месец март, светиот отец папа Франциск најави канонизација на мајка Тереза во септември, на 4 септември. Основното општинско училиште Свети Кирил и Методи од населеното место Иловица спроведе хуманитарна акција во собирање на парични средства кои ќе се наменат за семејство од социјален карактер на кого му се потребни за подобри услови за живот. Ваквата хуманитарна акција се спроведе во соработка со Црвен крст од Струмица. Согласно годишната програма на нашето училиште и планираните активности во подрачјето обштествено-хуманитарна работа, денес во основното општинско училиште Свети Кирил и Методи Иловица, општина Босилово, се спроведе хуманитарна акција во собирање парични средства. Истата беше организирана и реализирана во соработка со Клубот на млади при Обштинската организација на Црвен крст Струмица, а во рамки на програмата Промоција на хумани вредности. Акцијата беше спроведена на тој начин што беа поставени штандови во холот на училиштето, на кој што беа изложени малечки чоколаца со символични пораки. Сите ученици од прво до девето одделение имаа можност да купат од чоколацата и на тој начин донира одредена сума на пари, се разбира секој според собствените можности и според желба. Овие собрани средства ќе бидат наменети за семејство од социјален карактер на колку што му се потребни подобри услови за живот и сето тоа ќе биде спроведено во соработка со Општина Босилово. Сакам да истакнам дека нашето училиште, односно ваквите хуманитарни активности, се долги години традиција во нашето училиште и нашите ученици, како и вработени, повеќепати ја имаат покажано на дело својата хуманост и несебично давајќи помош на оние на кои им била потребна.
Пензионерите од Радовиш и Конче, како дел од нивните активности, организираат и спортски надпревари со намера оние кои ќе учествуваат да стигнати до регионалните и републичките надпревари. Како што истакна председателот на Сдруженијето Јордан Костадинов, ова се само дел од нивните многобројни активности. Сдруженијето на пензионери од Радовиш и Конче како дел од нивната програма ќе организираат и спортски активности во 11 дисциплини. Председателот на Сдруженијето Јордан Костадинов ги повика пензионерите од Радовиш и Конче на 26-ти овој месец да ги посетат просториите на Сдруженијето, каде ќе бидат информирани подетално за сите предвидени активности и дисциплини. До сега се пријавиле околу 100 пензионери. Обично овие салонските надпревари, тоа што значи шар, домино, табла, стрелање и воздушна пушка и пикадо, ги организираме во кругот на пензионерите, а атлетските дисциплини трчање, фрлање ѓуле, теглење јаже, шутирање, мал фудбал и тие се 6 дисциплини, се организираат токму овде во вашиот круг. Костадинов истакна дека до 1 јуни е предвидено да ги состават екипите, со надеж дека оние кои ќе учествуваат ќе успеат да стигнат до регионалните надпревари кои треба да се одржат во Штип на 10 јуни, а понатаму и на републички во Кочани кои ќе се одржи на 3 септември. Тој вели дека пензионерите можат да им послужат за пример на помладите, но и да ги подучуваат во одредени дисциплини во кои ќе се надпреваруваат. Минатата година, колку се сеќавате, бевме ние домаќини, оваа година за прв пат вакви средби ќе се организират и сите наши олимпијци од цела република, некогаш како млади, а сега повозрасни, али се уште витални, можат на помладите да им го скренат вниманието, пошто резултатите кои ги постигнуваат се респективни. Активностите на пензионерите од Радовиш продолжуваат. Освен спортски активности, тие организираат и хуманитарни настани со доделување помош за болни и неподвижни пензионери, но користат и услуги за бањско-рекреативен одмор, кои според Костадинов се од голема корист за нив. Викендот во Гевгелија одбележан во рамки на организираната дводневна едукативна обука на тема намалување на отпадната пластика во домакинствата и нивно реализирање, наменета за ученици и представници од јавните образовни институции со цел да ги запознае учесниците со обштествената и глобална корист од животната средина. Викендот во Гевгелија одбележан во рамки на организираната дводневна едукативна обука на тема намалување на отпадната пластика во домакинствата и нивно реализирање, наменета за ученици и представници од јавните образовни институции. Сдруженијето за едукација на деца и млади Сложувалка во соработка со компанијата Близнаком беа иницијатори и организатори на овој проект. Обуката беше спроведувана од страна на експерт од областта за заштита на животната средина со цел да ги запознае учесниците за обществената и глобалната корист од животната средина. Во склоп на проектот намалување на отпадната пластика од домакинствата во општина Гевгелија и нивно рециклирање, реализирано од страна на Сдруженијето за едукација на деца и млади Сложувалка во партнерство со Близнаком, се одржуваат едукативни работилници и обуки за децата од основните училишта Владо Контарджиев и Крстен Сирков, каде што истите ќе бидат запознаени со активностите во рамките на овој проект. 40 ученици од двете гевгелиски училишта имаа задача да одложат отпадна пластика од нивните домови во своето училиште и да го споделат своето искуство. Резултатот од работата на децата во групата ќе биде презентиран во училиштето од каде потекнува групата од страна на менторот на обуката. Едукативната обука се спроведуваше во просториите на Фондација Полонија, која е опремена со соодветна техничка опрема. Секој учесник доби сертификат за учество, додека експертот и училиштата се закитија со благодарници за учество. Домашните, но и светските медиуми се почесто зборуваат за природните убавини на Дојран и освен во лето го нудат како примамлива дестинација и во другите годишни времења. Новата летна сезона се уште е во подготовка, а Дојран веќе се нуди во медиумите и како пролетна туристичка дестинација.
Препораката е најчесто дојран да се посети за време на викендите или за секој престоен празник кога следат неработни денови поврзани со викенд. Последното видео за дојран во рамките на владиниот проект Македонија вечна го промовира ова туристичко место под насловот Дојранско езеро, тајната декорација на Македонија, каде освен сцениот плажите и езерото со останатите природни убавини се прикажуваат и традиционално сготвени дојрански јадења кои се понуда на овдешните ресторани. Неодамна и британската веб страна Советувач за патување посвети неколку реда на Дојран, наведувајќи кои се најдобрите неколку работи што може да се видат овде. Во најдобрите 4 нешта што задолжително треба да се посетат се набројани Дојранското езеро, споменикот Дојрана, стариот градски часовник и турскиот тамам. Во промоцијата на Дојран како туристичка дестинација која може да се види уште во пролет без задолжително да се чека летото, се вклучија и домашни сајтови кои пред се ги нудат медитеранската клима, чистата еколошка средина и локалните специјалитети како главен надут на ова градче. За храната се вели дека ќе задоволи сечи вкус, за топлото време дека ќе овозможи пријатен престој, а за езерото и знаменитостите дека ќе ги привлечат посетителите и за следна посета. Како еден од поголемите адути и промотори на Дојран, посебно во последните 2 до 3 години, кога се случија и најуспешните изданија на овој музички настан, Едо фестивалот. Во подготовка е неговото ново издание, кое ќе се случува од 14 до 16 јули, а годинава организаторите подранија со така наречена акција Ран Корморан, во која на проточба понудија ограничен број влезници и други поволности со кои ги добија првите посетители. Организаторите најавуваат дека во седмото издание на фестивалот повторно ќе понудат 3-дневна музичка програма, повеќе бини, камп и единствена фестивалска атмосфера. Како следен блок да ги проследиме настаните од светот. Терористите на Исламската држава во Мосул убија најмалку 50 луѓе кои се обиделе да пребегнат кај Ирачката армија, објави локалниот портал Шафак Ньюс, повикувајќи се на очевици. Според порталот, терористите ги убиле цивилите во областа Рас Елджада и Мушахада во центарот на Мосул, откако тие се обиделе да побегнат. Ирачката армија од февруари презеде офанзива во западниот дел на Мосул, кој е под контрола на Исламската држава, додека источниот дел на градот е целосно ослободен. Исламската држава ги користи цивилите во Мосул како жив штит, а со убивање на заробените бегалци се обидува да ги заплаши останатите жители. Според податоци на Обединетите нации, во зоните на воените операции има најмалку 400.000 луѓе. Париското јавно обвинителство отвори истрага откако судиите од финансискиот судски оддел и редакциите на неделникот Канар Аншение и веб-весникот Медиапар добија смртни казни кои фрлаат нова дамка врз председателската кампања, обележана со бројни судски афери, во која главни протагонисти се председателски кандидати, јави дописникот на МИА од Парис. Овие закани доаѓаат само 2 недели пред првиот круг на председателските избори, 4 поштенски пратки во кои има Наше куршуми пристигнаа во понеделникот до финансиски центар и 2 слични пратки беа примени во средата во двете редакции, потврди судски извори. Елисејската палата соопшти дека членови на кабинетот на Франсуа Оланд биле жртви на смртни закани, по овинувањето на Фион дека постои црн кабинет во председателската палата. Од своја страна, националните финансиски обвинители оцени дека нема доволно докази кои би го оправдале отварање на прелиминарната истрага за тоа дали има или не црн кабинет во Елисејската палата, како што советуваше Фион. 3 силни земјотреси со јачина меѓу 5 и 5,9 степени по Рихтеровата скала го погодија денеска јужниот дел на Филипини, а се стравува дека е можно цунами. Потресите кои се случија во интервал од 20 минути се почувствувани и во престолнината Манила. За сега нема информации за поголеми материјални штети или жртви од земјотресите на островот Лузон, регистрирани околу 15 часот по локално време. Почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!